olmaz, olur. Divotna trofej raboti, a su nas tuka u pozadinata jer, da molim, predstavite se. Gošev Djoko, trofej Strumica. Djoko, odamna se gledame po ribolovni nadprevari. Сега ве гледаме и со најмалите почести. И па да пренесеме тоа што знаеме, ние нешто на помладите. Така, а многу знаете. Особено за Дојра. Да, да. Плашка, нешто црвена крка дава и така. Каде тренирате со децата? Со децата на нашето езеро, на Водоча, Струмица. Палјурци ги носиме, Дојренско езеро. Па истата риба е, има речи си. Да, да. Едино го нема Дојранскиот ветар. Е, да. Вчера и денеска, стварно. И опа! Полека, полека, злато. И излегува црвена прека за разлика од вчера. И излегува и храната. Денеска сме ние има малце по-тежка храна. За црвена перка да покаже. И покаже. Да. Вчера први изпаднаваме и денеска да го задржиме, па и доволно за прво место ще работа. Не може повече. Да. Благодарам и бистро до наредното. Благодарам и на вас.